Во селото Паничари и оваа година наставата започна исто како и пред 80 години. Во училишен објект изграден во 1938 година. Повеќе во прилогот што следува. Нема основни услови за настава. Се плашиме дека во секој момент ќе се распадне. Беа само дел од реакциите на жителите од село Паничари, на што министерот за образование порача: место за паника нема. Наместо да се гледат само негативните страни, жителите треба да погледнат и на ведрата страна. Училиштето претставува историски објект, кој наскоро може да се прогласи за културно наследство, секако доколку не се распадни до тогаш. Како мотивација плюс за учениците, министерот вети и петки по историја, со оглед на тоа дека децата учат во археолошко наоѓалиште.